нашиот огранок при мултипле склероза при мобилно Скопје веќе четврта година се приклучи кон тоа меѓународно одбележување на денот на мултипле склерозата и ние веќе се носиме рамо до рамо со светските трендови кои што ги поставува Светската асоциација на мултипле склероза. Се чувствуваме горди дека можеме да се носиме, значи со сите предизвици што таа асоциација ги носи со себе. Од причина што нашиот глас веќе четврта година допира до целата јавност во нашата држава и во нашиот град. Секоја година мултипле склероза, значи Светската асоциација, удира акцент на дел од симптомите или проблематиките што ги носи оваа тешка исклучително комплексна болест. Оваа година мотото го ставија да се акцентира врз невидливите симптоми на мултиплексот. Значи, My Invisible MS е мотото или слоганот на ово годинешното одбележување. Ние нормално се приклучивме кон тоа, затоа што сме и ние како едни маркирани нели во Македонија, кои што се приклучуваме кон нив. Невидливите симптоми на мултиплексот се специфични од тоа што пациентот ги носи во себе, меѓутоа тој спрати него не може да ги забележи, почувствува. А тие знаат да бидат многу фатални и проблематични, кои што могу невозможуваат тековниот живот на пациентот со мултиплекс. Значи, вие може да видите ако е во количка, може ако видите ако има тремор или слично. Меѓутоа не можете да видите ако му е проблематичен видот, метаболизмот, болки во мускулите, па дури некаква психолошка одсутност. Ети, токму тие симптоми оваа година се тие на кои што се става фокус да може јавноста да ги чуе и да може околу нив да се позанимава, бидејќи тие симптоми влијат во секојдневниот живот, на работа. Значи, почнувајќи од семејството, на работа, во институциите, во секојдневниот социјален живот, значи во целокупното обкружување. Како треба да се постигне тоа? Како, например, некој треба да познае или да дознае? Да дознае за нив. Е болно од МС и ги има тие симптоми. Да кажете дека треба или лица кои некои симптоми чувствуваат, кои еве денеска се видовите да ги проверат на лекар. Да. Значи вака, со по упорно говорење за оваа болест, со вакви одбележувања, со трибини, со настани, со едуцирање на јавноста во врска со нашата болест, луѓето ќе почнат да чувствуваат оваа болест како некое секојдневие. Значи, не велам дека ти треба да се живее секојдневно со мултиплексот, меѓутоа, кога некој во автобус, например, случајно ќе дојде до вас, еве, се ја карикирам, и ќе му кажете дека сте лице со мултиплекс, едноставно да не биде тоа чудно дека е тоа некоја епидемија или дека е некоја болест која што за која што првпат слушнал, едноставно да веќе знае како што е познат диабетисот, како што е познат хипертензијата или нешто, ние се целиме бидејќи бројката на диагностицирани се зголемува од година во година и болеста зафаќа што веќе во широки размери. Значи, секоја година се повеќе се појавуваат пациенти диагностицирани од оваа и алармантноста за нејзината потреба за запознавање на сите сфери доаѓа до израз. Значи, тие луѓе во принцип се од 20 до 40 години, во најпродуктивниот период, кога треба да стварат, да креираат, да бидат продуктивни, да чуваат семејства, а се случува вакво нешто. Со информирање на јавната свест, со поквалитетниот автоматски живот на нив кој би следел доколку се информира јавната свест, ќе се подобри квалитетот на животот на лицето со МС. Со подобрување на неговиот живот се подобрува, значи, неговата состојба во улогата каде што ја има. Дали е спортиста, дали е сликар, дали е во некој министерство, дали е во некој училиште професор или не знам што и да е, он ќе може да си продолжи да си ја обавува својата функција. Доколку да речеме јавната свест е подигната, значи на тоа лице му обезбеди соодветна лекарска услуга за да може да не прогресира таа болест,
доколку може да му биде адекватно местото, работно и така не. Постојат ли уште такви предрасуди? Ако се дознае дека лице е болно од ДМС да. Или се познаат физичкиот хендипет кој го има, да биде дискриминират избркан од работа, избодвам ка за кај нас, овде, од работа, да. Избркан од работа, не знам, не го служениле, до најелементарното може би да се стане во автобуса да се познаат. Да. Морам да не бидам толку оптимиста, и да не бидам толку позитивна, за да бидам реална. Значи, дека се уште постојат стереотипи околу лица со, не само со мултиплекс, зборувам за инвалидизирани лица со телесен инвалидитет, дека, може би, не во таа смисла дискриминирани, оштетени нешто, меѓутоа секогаш се сметаат за некои лица од втор ред. На жалост. Значи, тие се неатрактивни на пазарот на трудот, во училиштата, во опкружувањата, да не зборувам за приватните секојдневни, значи, оние меѓубрачни и друштвени состојби и ситуации. Но, последниве години и последнава деценија, можам да забележам дека енормно се подобри квалитетот на животот на јавната свест кон ваквите лица и многу услови се подобрија. Дискриминацијата, значи, се намалува кон ваквите лица и почнуваме да доаѓаме на тоа едно ниво, да се приближуваме кон нултата точка на некаква толерантност во однос на животот на луѓето со инвалидитет. И за крај само ќе ве прашам, како е односот, односно грижата кон овие лица од страна на државата? Има ли доволно терапија за лицата со МС кај нас? Се овозможува ли да бидат на листи или не се овозможува? Во однос на користењето на помагала кој на некому кој што му болеста прогресирана потребна, дали лесно и достапно е тоа за овие лица? Не можеме воопшто да се носиме со развиените држави, каде што таму ми се чини дека државата повеќе се грижи за нив, него ли самите пациенти за себе си. Значи, далеку сме од тоа. Ајде, да речеме, да не се равниме и да стремиме кон нив. Подобрена е ситуацијата, меѓутоа е далеко од добра. Лекови конкретни за мултиплекс, треба да кажеме дека нема. Значи, може само лековите да подобрат симптоматиката на болеста и нејзината прогресија. Значи, да се успори нивото на инвалидност, да се одложи или евентуално да се прекине. Меѓутоа во последно време се донеса многу нови лекови, кои што се тренд и во светот, ете и кај нас, благодарение, значи, на Фондот за здравство и Министерството, нели, за економија, кои се сега јас хиерархиски не би знаела точно ги кажам, со наша иницијатива и со желба на клиниката на неврологија и сработката, нели, со Министерството и така натаму. Донесен е окревузот лани, ние веќе го промовиравме тој лек, тој нов иновативен за една секундарно прогресивна фаза на болеста, што до сега не постоеше таков лек, и влеа надеж за тие таквите пациенти дека конечно може да се најде некакво решение. Меѓутоа, тој лек е многу скап, како и другите, и автоматски ние спрема бројката на пациенти сме дефицитарни, кој што може да биде во вметнат, нели, на листата на пациент кој што ќе се лекува со тие лекови, затоа што ако сме 1600 регистрирани во нашите клиники или во нашиот регистар, нели, на пациенти, овој нов лек лани беше овозможен само за 7 лица. Нешто оваа година се зборуваше да се прошири до 40 на таква имаше најава, што ако земете, значи, да правите некоја математичка прогресија е многу, многу малку, да. Сега, тука се и другите лекови, значи, има и орални лекови, има интерферонска терапија која што си трае веќе со децении. Зборувам за новите иновативни лекови. Како и да е, подобрување на ситуацијата во однос на конвенционалните лекови е нужно необходно. И затоа ние ваквите субјекти ги користиме да апелираме до министерствата за што поголема, нели, застапеност на тие лекови и грижа околу нас. И не е само лековите. Нас ни треба третман
на симптоми кои што се јавуваат во текот на болеста. Све сме дефицитарни со места на лежење на клиника. Све сме нешто во неможност нели да отидеме до местата каде што треба. Ни е потребно уште едно, дозволено ни е веќе едно, еднаш годишно бањско лекување, бараме уште едно. Ортопедските помагала ни се необходни, ние ги имаме, фала, све еднаќи штаки колички, меѓутоа јас мислам дека треба и малку по-комфорни и по-софистицирани да бидат во тој поглед, да се намали, например, ако треба на 5 години да се менува количката или 4, таа количка не може да издржи повеќе, значи технички од 2 до 3 години, а да не зборуваме за 5. Ето, тие се тие во главном работи за кои што сега во прво време можеме да говориме како потреба. Благодарам многу за Благодарам и на вас.